Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренеси со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонуда со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Честит нека е денот на мајката, на сите мајки во светот, почитувани слушатели. Вечерва, како и обично, со македонскиот времеплов историски настани, мој коментар на неделата, исто така ќе дадеме и за свршеницата на Никола Карев, но и говор од председателот на партијата Левица Димитар Апасиев, кога беше втора година на студии на Универзитетот во Скопје, кој говор го одржа пред неговите колеги студенти. Токму затоа вечерашнава наша емисија ќе биде навистина со богат материјал, па затоа и слушајте не. Но на самиот почеток еве и една жална вест. На неговата 87 годишна возраст почина нашиот сонародник Андреја Клюнковски од село Љубојно. Посмртните останки на Андреја ќе бидат изнесени во Пайнхил Фюнерал на Брчмант и Санклер, а последна почит можете да му оддадете вторник од 4 часот попладне до 8 часот вечерта, додека пак закопот ќе се изврши среда во 10 часот утрото на самиот Пайнхил. Остануват вечно да го жалат сопругата Нуна со синовите Зоран и Џани Клюнковски со целата роднина. И Андреја, дозволи ми и јас, иако не се меѓу живите, јавно да се заблагодарам што секогаш твојата фамилија беше за мене и секогаш со мене. Нека ти е лесна земјата. Граѓанска иницијатива. Тоа е македонскиот народ кој направи декларација против промена на уставот на Македонската православна црква Охридска архиепископија во Православна црква на Северна Македонија, Охридска архиепископија. Апелот до целиот македонски народ е да ја подпишете оваа декларација во одбрана на последниот столб на македонската држава како македонско. Јавете се кај мене за подетелни информации на 647 780 6549. 647 780 6549. Кујната е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата Трима граните вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, бил од гранит, кварц или мермер, ја открива убавината. Не чекајте, побарајте го Алек Кирков на телефон 365 888 6096. 365 888 6096. Фирмата пак Неден Тим Рилистет, специјалисти за продавање или купување на куќи, дека е тоа така докажува нивната успешна 15 годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но и специјалисти да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Побарајте го Васко Недановски на 647 333 9628 или 905 877 8262. А сега да го проследиме и говорот на нашиот сонародник, инаку лидер на партијата Левица Димитар Апасиев, кога беше во неговите студентски денови. Димче Апасиев, втора година правни студии. Универзитетите од секогаш важеа за упоришта на прогресот и авангардата. Во нив доаѓаа луѓе кои во себе носеа таленти, идеи, енергија и желба да го променат светот. Студентите по дефиниција се носители на напредокот во секое општество. Тие се луѓето кои ги разобличуваат лагите на секој режим,
кои се столбот на секоја држава и кои застануваат во одбрана на вистината, еднаквоста и своето достоинство. Студентите од Вашингтон, Париз, Белград, Прага или Токио, иако живееја во различни политички системи, беа исти на улиците тогаш кога некој ќе се обидеше да ги изманипулира или понижи. Со знамиња и програми ја демонстрираа својата готовност да стават ред во безредието, закони во беззаконието и чест во безчестието. Народот свати дека студентите се потенцијал на кој во иднина секој режим требаше да гледа со доза на страф и респект. Отпорот на студентските движења против војните и социјалната беда беше голем. Паролите беа различни, но срцата беа единствени. Долу црвената буржоазија, престанете да убивате во Виетнам, слобода за Алжир, извикуваа илјадници студентски грла на плоштадите во големите метрополи, не плашејки се од тенковите, барикадите и полициските кордони. Некаде се само запалуваа, некаде гниеја по затвори, но тие ја остварија својата цел. Тие го одбележаа своето време и докажаа пред светот дека постојат. Свеста на младиот човек остана чиста и безкомпромисна, оти нема компромис кога се бара правдата. Но ова правило воопшто не важи во Македонија. Кај нас постојат наидеалните студенти за секој квазидемократски режим, најпосакуваната младина за секоја влада, без ставови, идеали и што е најжалосно движење. И тоа такво студентско движење, кој ќе создаде слика за студентите како за стожер и иднина на оваа земја. Потребно ни е силно, автентично движење кое ќе ги обедини сите студенти во борбата за подобра Македонија. Потребен ни е сојуз и студентски лидер, чија главна преокупација нема да бидат студентските забави секоја среда во Колосеум, туку ќе се зафатат со горливите проблеми кои секојдневно го тиштат македонскиот студент. Проституирањето на нашата организација преку политички притисоци и покровителства доведе до радикално предавство на студентскиот стандард и интерес. Ние немаме статус што му соодветствува на епитетот што го носиме. Едно од главните зла на нашиот систем е што го направи партискиот деспотизам толку апсолутен што совеста и интелигенцијата останаа подјармени од безпринципијалното незнаење и дрското лукавство. Треба да разбереме дека на власта не и требаат умни, туку послушни студенти. Ние не научивме дека лошите луѓе просперираат тогаш кога добрите не прават ништо. Нашата волја да им се спротивставиме на настаните кои не ни се допаѓаат не престанува да слабее. Иако некои велат дека ќе се спротивстават, тие што на вистина ќе го сторат тоа, ќе бидат малкумина. Навикнавме на нашата пасивност и зачмаеност. Секој од нас гледа на што по безболен начин да стигне до парчето хартија наречено диплома. Не немаше никаде кога се менуваше знамето, кога се продаваше името, кога фабриките се затвораа и нашите родители ја губеа својата работа. Стоевме подзинати и кога западните политиканти се прогласија за духовни татковци на нашиот устав. Никој со прст не мрдна кога бесплатното државно студирање ни го заменија со така наречена линеарна партиципација без било каква можност за ослободување. Ниту еден од нашиве студентски челници не најде време денес да реагира против легализацијата на парауниверзитетот во Тетово, или против новите рестрикции на студентските кредити и стипендии.
Иронија е да не убедуваат дека студираме на државни универзитети, во чие што финансирање државата учествува со мизерни 20%. Но како врв на нашата сервилност е тоа што се уште молчиме пред популарната позитивна дискриминација за нашиве колеги припадници на заедниците кои не се мнозинство во оваа рамковна Македонија, кои што лежерно се студираат со освоени едва 60 поени на приемните испити, додека македонскиот средношколец е одбиван со рекордни 95. Она што во цивилизираните општества се нарекува еднаквост на шансите, кај нас се вика правична застапеност. Јас на вистина ве прашувам, зошто овој метод воопшто би бил правичен? За крај се чини дека нема начин за пребродување на вителов во кој западнавме поради нашата наивност и рамнодушност. Но јас сакам да верувам дека надеж постои. Сакам сите да сватиме дека благите реформи кои ни се случуваат не се доволни, дека тие се само вакцина за болново општество. Јас не сакам да стоиме построени пред дискриминаторската образовна политика во сопствената држава, ниту пак да робуваме на разноразните министерски авантури. Потребна ни е револуција, но не со оружје. Нам ни треба револуција на умот и на совеста. Само на тој начин ќе го искорениме баналново слепило и ќе ги насочиме нашите креативности кон излезот од овој тунел. Тоа мораме да го сториме што побрзо, ако ја посакуваме иднината на оваа земја, а иднината сум јас, вие и сите млади луѓе кои се гордоста на оваа држава. Ви благодарам. Студентските денови на Апасиев, кога беше втора година на факултет. Секој ден посакува да живее во свој удобен дом. Крис Клашов од фирмата Real LePage State Realty, продавач, е секогаш покрај вас. Завртете го телефонот 905-520-1474 и побарајте го Крис Клашов, кој со неговото 20 годишно искуство најдобро ќе го реши вашиот проблем во врска со продавање или купување на куќа. Телефонот е 905-520-1474. Црквата Свети Климент Охридски е отворена за секоја неделна богослужба, исто и за празничните денови, но исто така располага и со трите модерно опремени сали на истоимената црква. За ваши семени слави, крштевки, родендини и слично, јавете се на телефон 416-421-7451. Помогнете радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи, било со донација или реклами, да продолжи понатаму да се емитува ова радиопрограма. Граѓанска иницијатива. Тоа е македонскиот народ кој направи декларација против промена на уставот на Македонската православна црква Охридска архиепископија во Православна црква на Северна Македонија Охридска архиепископија. Апелот до целиот македонски народ е да ја подпишете ова декларација во одбрана на последниот столб на македонската држава како македонска. Јавете се кај мене на 647 780 6549. И Македонската православна црква Свети Наум Охридски од Хамилтон со свештеникот Ангел Станчев ве повикува секоја недела и за македонските православни празници на земничката богослужба од 10 часот утрото. Но не е само тоа. Повелете за било какви свечаности, свадби, крштевки, родендени и слично, каде на располагање ви стои банкетната сала која собира со капацитет до 400 гости. За било какви информации јавете се до менаџерката Мери на 905 975 5395. Да го повторам телефонот 905 975 5395.
Од името на председателите на црковните општини Свети Наум Охридски со председателот Крис Клашов, црквата Свети Климент Охридски со председателот Борис Стојкос, црквата Свети Димитрија Солунски со председателот Диме Малаковски, црквата Света Недела со председателот Славе Бунтески, како и црквата Свети Илија од Мисисага со председателот Васко Недановски, до сите мајки им го честитаат празникот Денот на мајката. Еве и една убава песна посветена на Охрид. Оркестерот Децата од Буф со нивниот раководител Крис Клашов, познат не само во македонската комуна во Канада и Америка, туку и низ целиот свет, веќе преку 40 години ги забавува македонците, единствен оркестар со нивната автентична жива музика во нашата околина. Затоа за банкети, фамилиарни слави, концерти, свадби, родендени и слично, побарајте го Крис Клашов на телефон 905 520 1474 905
520-1474. Оркестарот Децата од БУФ за ваша душа, лек и расположение. А сега во продолжение со македонскиот историски времеплов. На 14. мај 1989 година беше осветена црквата Свети Атанас во село Болно Ресинско. Селската црква Свети Атанасии била обновена 1846 година, а се предпоставува дека е стара над 400 години, додека пак манастирската црква Свети Наум Охридски е изградена во местноста Макла во знак и почит на големиот просветител Наум Охридски, кој на овие простори обавувал просветна дејност уште пред 1100 години, односно во 10 век. На 21 годишна возраст, на 13 мај 1948 година во борба против грчката владина војска загина македонската хероина на Вичо и Грамос, Катина, односно Тина Андреева Цвета, ќерка на Кузман Андреев, а правнука на костурскиот војвода на ВМРО Никола Андреев Алајбеј. Родена е во костурското село Мокрени во 1928 година. Псевдонимот, односно партизанското име Цвета, го добила по ликот на представата што се одржала во село Емборе, Каљарско, македонска крвава свадба на Војдан Чернодрински. Битолчанецот Димитар Илиевски Мурато е првиот македонец кој го освои на високиот врв на светот Монт Еверест на Хималаите, кој е висок 8849 метри, а тоа беше на 10 мај 1989 година и за жал остана на вечна стража на тој покрив на светот, зашто не го пронајдоа, а кој како член на на македонската алпинистичка хималајска експедиција Еверест 89 го постави и македонското знаме токму на врвот на Монт Еверест. Има освојувано и други врвови кои беа пониски за разлика од Хималаите. Роден е на 29 септември 1953 година во Битола. Овој значаен Димитар Мурато остана да биде легенда за сите нас. На 8 спроти 9 мај 1903 година во село Смрдеш, Костурско, извршениот зверски напад од аскери и башибозук поради напад на тоа што населението ја криело четата на Борис Сарафов. Убиени се 87 жители, 45 мажи, 36 жени и 6 деца, запалени 300 куќи, 2 училишта и 19 дуќани, а ранети 50 луѓе и 35 жени силовани, а без покрив останале 1500 жители. Од село Смрдеш потекнуваат војводите Васил Чакаларов, кој е убиен 1913 година, Пандо Клашев, кој е убиен 1907 година, и Стерио Стериовски, кој исто така бил убиен во 1905 година. Ете, тоа беше од македонскиот историски времеплов. Но сега да ја продолжиме нашата емисија, како што реков, со свршеницата на Никола Карев, кој беше председател на Крушевската република. Љубовта на председателот на Крушевската република Никола Карев и Коца Тасева Хаджова била кратка, но бурна и незаборавена, како што било и времето во кое се случила Илинденското востание и Крушевската република. Во джепот на палтото на војводата Карев, кога бил убиен на 27 април 1905 година во селото Рајчани Кочанско, аскерот ја нашол фотографијата на неговата свршеница.
Таа фотографија, всушност единствената фотографија на Коца, била објавена во турските весници неколку дена подоцна, заедно со информацијата за убиството на Карев. Пред да биде отепан на архивот на Македонија, еден примерок од таков весник долго време се чувал во домот на семејството Кареви во Крушево. Учителката Коца Тасова Хаджова, по задушувањето на Илинденското востание и пропаста на Крушевската република, со вереничкиот прстен на раката и големата златна меджидија скриена во фустанот, заминала од Крушево за Костур, а следната година се вратила во својот роден град Струга. По разделбата со својот вереник 1903 година во Крушево веќе никогаш не се виделе. Умерела 1907 година, 2 години по убиството на Карев. Прстенот и златната меджидија од Карев, заедно со личните предмети од облека на Коца, по низината смрт се чувале во домот на Хаджови во Струга. Многу години подоцна вереничкиот прстен и меджидијата си ги зела Даница, помладата сестра на Коца Хаджова, а останатите лични предмети и облека останале кај постарата сестра Ленка. Вера Комбаровска во 1939 година на неполни 16 години се омажила за Димитар Комбаровски, син на најстарата сестра на Коца Тасова Хаджова. Низината свекрва умрела во 1947 година, но во тие 8 години колку што живееле заедно, речиси немало ден Ленка да не спомне за својата покојна сестра. Од неа Вера дознала за вереничкиот прстен, но и за знамето на Крушевската република, кое Коца го извезела со својата коса. Тоа знаме Коца го донела во Струга и до 1917 година било скриено во црквата Свети Ѓорѓија. Таа година Ѓорѓи и Сотир Чакарови, бегајќи заедно со бугарите, го однеле и знамето во Софија. Во 1984 година преку врски на наши роднини успеав да го видам знамето со своји очи. Се растреперив и не можев да ги сопрам солзите кога ја допрев косата на тетка ми Коца. Да не го однеле чакаровци во Софија, тоа знаме денес ќе беше во наш некој музеј. На музејот на Крушевската република, например, јас му предадов повеќе предмети на Коца, меѓу кои и пеларина, односно блуза, и бојче, како што викаме ние за сукња, и друго. Се разбира, сето тоа го предадов без никаков надомест. Дома зачував само еден низин фустан, пелерина и шеширче со фарош со мрежа над очите. Тоа е тежок фустан од црна свила кребањо, купен во Солун на почетокот на минатиот век. Фустанот е со пласрон, кој паѓа на градите и е сошиен по врвната мода во тоа време. Со тој фустан тетка Коца се верила со Никола. Тој за мене е цело богатство. Го чувам како реликвија. Често го вадам, го закачувам во собата и со часови го гледам, замислувајќи ја неа. Според фустанот, таа била убавец, како што реков, стројна и висока жена, вистинска убавица. Предпоставувам дека со Никола Карев биле прекрасен пар, зашто сум читала дека и тој бил навистина убав. За жал на неговиот веренички прстен и златната меджидија ги собрала од куќата на своите родители најмалата сестра на Коца, а таа е Даница, која исто така била учителка. Таа подоцна и ги подарила на сопругата својот син Боро, на снаата Љупка Чакар, правник во пензија. Таа живее во Битола и прстенот и меджидијата се кај неа. Прстенот е од старо злато, тежок и уникатен, со изгравиран лик на војвода, веројатно на Никола Карев. Златната меджидија е чисто злато, тешка, направена од 5 златни турски лири. Верувам дека Боро и Љупка Чакар во музеот во Крушево можат да го дадат барем вереничкиот прстен, зашто тој е дел од нашата историја, а не само приватно богатство, раскажуваше пред скоро 2 децении Вера Комбаровска, снаа за внук на Коца Тасева Хаджова, вереницата на председателот на Крушевската република Никола Карев. Инаку Коца Хаджова за учител Крушево дошла на покана од нејзиниот братучет Антиноген Хаджов. Тој бил учител, но активно бил вклучен и во револуционерната организација, а бил член на штабот на Крушевската револуционерна околија. Во време на Илинденското востание, учителката Коца Хаджова имала 23 години и завршена учителска школа во Солун. Пред заминувањето од Солун го купила свечениот фустан, кој за прв пат на јавноста и го откри Вера Комбаровска.
Според нашите сознанија, тој фустан кој е стар над 100 години е најстариот сочуван модерен фустан во Македонија. Коца Хаџова него го носела само во свечени прилики. Во него била облечена дента кога била прогласена Крушевската република, но и на скромната веридба со Никола Карев, како што има запишано Ѓорги Томалевски, сведок на тие настани. Коца Тасова Хаџова била слабичка, убава, со нежен говор и секогаш со одмерени зборови. Коца Хаџова заедно со својата колешка Фотина Иванова и низината сестра Вета исто го навезле револуционерното знаме на Крушевската република. Знамето било од црвен копринен материјал, обшиено со срма, на средината со златеста коприна биле извезени две раце кои се ракувале на палмов лист, а над рацете имало запален факел. Околу сето тоа имало напис «Слобода или смрт, знаме на Крушевската чета». Околу целото знаме биле обшиени срмести реси, а по краиштата му виселе големи срмени пискулки. Освен тоа знаме, Коца навезла и знаме за Крушевската република, на кој се гледа две девојки со долги коси, кои стојат врз картата на Отоманската империја. Косите на девојките се извезени со косата на Коца Хаџова. Тоа е знамето што во 1984 година, како што рековме, во Софија го видела Вера Кумбаровска.
Браќа, ако умрам, барем коските во Македонија да ми почиваат. По востанието Коца Хаџова, свршеница на Никола Карев, останала известно време во Крушево, а потоа со придружба што лично ја одобрил Бахтијар Паша поради низината грижа за турското население во градот за време на Републиката, заминала за Костур. Низиното здравје набрзо уште повеќе се нарушило, особено подознавањето на веста дека низиниот свршеник е убиен во близина на Кочани. Галопирачката туберкулоза зема замав, но Коца сепак успева да се врати во Струга и да проживее до 1907 година, кога умира на 27 годишна возраст. Како што вели Вера Комбаровска, Коца била погребена со големи почести од граѓаните на Струга во дворот на црквата Свети Ѓорѓи, веднаш зад олтарот. Пробивајќи се низ малото прозорче, низ истото прозорче од кое и таа, вереницата на Карев пред 120 години го гледале Дрим и Струшката чаршија, со трепет влегуваат зраците на зимското сонце, прелевајќи се врз црниот фустан од тешка свила кребањо на Коца Тасова Хаџова. Во тој трепет во раците на Вера Комбаровска, фустанот како да оживува и како од тука натаму тој сам да ја раскажува приказната за љубовта на убавата учителка со учителот Никола Карев, председател на Крушевската република. Таа приказна стара повеќе од 1 век, сега треба да се запише фустанот од кребањо. Makedonio, šalale
Последните минути повторно со мојот коментар на неделата. Во мојата претходна емисија кажав дека грците, знаејќи дека ја губат битката, ја мрдаат нивната опашка за последно како змијата со опашката, а вистинска змија е еден од нив и самиот Вартоломеј. На Вартоломеј му завршува така наречената слава, зашто многу работи ќе се откријат, но исто така и дека работи е слуга нација за уништување на македонството, како и за други нации. Не случајно за празникот Свети Ѓорѓија Победоносец дојде руски претходно владика да богослужби во Македонија и веднаш другиот ден во Струга поканет од прогрчкиот настроен Верушевски дојде грчки владика на Литијата или поворката со моштите на Свети Ѓорѓија и иконата на Пресвета Богородица. А зошто се направи тоа? Нормално, и грците и бугарите знаат дека ја губат битката, зашто ние го имаме се уште последниот столб на македонската државност, а тоа е Македонската православна црква Охридска архиепископија, со кој документ или поточно со ова оружје маваме врз секој еден кој нас не негира, зашто тука е вистинскиот документ за Македонската православна црква Охридска архиепископија, кога тој документ Јустинијан прима во 535 година ја создаде Македонската православна црква Охридска архиепископија како мајка на сите потоа православни цркви, вклучувајќи ги и грчката и бугарската, кои се формира во 19 век. Но затоа пак од папата во Рим, Инокентој III, во 996 година потврди дека Охридската архиепископија е мајката на сите словени, како што пишува во документот, и владателот македонскиот цар Самуил. И уште нешто. Ватикан работи за уништување на православието со помош на Западот. Па не знам дали знаете дека таму е отворена некаква си, ако можам да ја наречам, катедра на православната вера, каде одат наши македонски теолози на некаква си божем специализација. Каква е таа така наречена специализација кога коренот на христијанството отпочнува со православната вера? Самиот збор кажува права слава, вистинска слава, а католизмот се појави од група на христијани во 1054 година, исто како што и сега со политичките партии. Може би некои од љубомора или недоразбирање, па го направија католизмот, а од нив потоа 8-9 фракции, 8-9 врсти на протестантска вера. Доколку Ватикан толку многу во наводници нас не сака, православните, посебно македонците, зошто се уште гробот на Свети Кирил е во подземјето, е во бейсментот на црквата Свети Петар, а не како и многу други владици во дворот на црквата? Друго, почнуваат некои македонски владици да ми зборуваат за нашите православни празници, вклучувајќи го и Божик, да се празнуваат по григоријанскиот, односно католичкиот или новиот календар, а не по старо. Исто како што празнуваат бугарите и грците. Почитувани мои македонци, не е дека Ватикан премногу нас не сака, туку сака да не потопи во католици, иако верувале или не, нивната вера ќе се врати кон православната, зашто папата, како што сега се зборува, не знам дали ќе има и други папи после овој актуелниот. Но да чуеме што вели митрополитот Преспанско-Пелагониски и Австралиски Петар, кој направи декларација за подпис на вас, македонците. Денеска имаме парацрковна структура во Бигорскиот манастир, начело со епископот Партени, кој презема ингеренции дури и мои, како председател на одделот за соработка со црквите православни, и секако дека тоа прашање мора час поскоро да го ставиме на дневен ред за синодот, во цел состав и да го решиме, зашто јас имав слобода да му кажам пред нашиот архиепископ, пред митрополитот Тимотеј, пред епископот Климент, пред силиврискиот митрополит Максим, кој има студирано и докторирано во Белград, и председател на Комисијата за советските заедници, свештени лица, преведувачи и така натаму, дека да му пренеса на неговата сесветост
Ние нема да дозволиме да имаме парацрковна организација во лицето на епископот Партени заедно со структурата негова во Бигоски и со монахините таму, кои ме шетарат во мојата епархија, јавно кажувам, и им порачувам да се трнат од мојата епархија и повеќе да не ми прават таму проблеми, зашто сериозна е ситуацијата, а за другите епархии нека си водат сметка надлежните архиереи. И ова е веќе сериозен проблем на нашата црква. Ние го решаваме проблемот со ПОА, а сега имаме поголем проблем со парацрковната структура на Бигорскиот манастир, кои и по националноста заеме ке тргаат и по нивната духовна ориентација и така натаму. Инаку со декларацијата од граѓанската иницијатива, каде се собрани околу 70.000 подписи, плюс допрва од Канада, Соединетите Американски држави и Австралија, што треба да се пратат во владата пак на Република Македонија, оди по стапките на овие организатори. Но да спомнам, затоа што ви ветив дека ќе пратам покана до митрополитот канадско-американски Методи, еве што напишав. До митрополитот канадско-американски господин Методи, 13 мај 2023 година, Торонто. Ваше високопреосвештенство, господин Методи, повеќе од 2 години се зборува за промена на статутот на Македонската православна црква во некаква си така наречена православна црква на Северна Македонија, Охридска архиепископија, која веќе очевидно се појави на виделина од Цариградскиот Вартоломеј, исто како што направи и со Украинската православна црква. Благодарение на вистински македонци кои свесно ги следат настаните, се дојде до една граѓанска иницијатива, декларација каде стои дека не сме синодот на Македонската православна црква да го промени уставот на нашата древна македонска црква, мајка на сите православни цркви, за да со томосот од Цариградскиот бидеме најмладото бебе родено во 2023 година Охридска архиепископија. Меѓу македонскиот народ се створи полемика со разни мислења и оправдувања, како што вие во Детройт сте кажале дека нема да се промени името на Македонската православна црква. Затоа јас, Драгица Лапајковска-Белчевска, како уредник и водител на најстарата радиопрограма во иселеништвото 54 години Глас од Македонија во Торонто, ве поканувам да бидете мој драг соговорник за да ги разрешиме сите недоразбирања, бидејќи декларацијата многу убаво знаете дека не е нити против владиците, нити против свештениците, а посебно не е против македонскиот народ, туку е само една одбрана за зачувување на последниот столб на македонската државност. За ваша информација, да ви соопштам дека ќе мора разговорот да се емитува директно, како што и јас ја водам мојата емисија директно секоја недела од 18 часот на CMR на 101.3 FM. Се надевам дека ќе најдете згодно време во овие 6 недели да ми одговорите позитивно, но ве молам доколку се одлучите за интервју, јавете ми се макар 1 до 2 дена пред моето неделно јавување. Со особена почит, Драгица Лапајковска-Белчевска, уредник и водител на радиопрограмата Глас од Македонија, Торонто, Канада. А сега повторно со повикот на поглаварот на повардарскиот митрополит Агат Ангел, кој за празникот Цветници се обрати до неговите верници на богослужбата. Радиото не би сакала се повторува, но една жена ме подсети овдека се служи една декларација низ целата наша македонска земја околу автокефалноста на нашата света црква. Немојте да се двоумите, подпишете ја сите, бидејќи во таа декларација нема ништо лошо. Треба да се зачува името наше македонско, нашата автокефалност, нашата самобитност, нашата националност, како црква е национална на македонскиот народ. И затоа слободно, без умење, ништо не е страшно, ништо нема лошо, не правиме никакво предасо, но сакаме да ја одбраниме нашата црква од злите и лоши јазици. Тоа е проблемот и затоа кој милува, а пожелно е сите да подпишеме, бидејќи ова е вид референдум за сочувување на нашето македонско име и на името на нашата
Македонска православна црква, Охридска архиепископија, да не дозволиме, како што се дозволи државните власти и премиерот што замина и овој премиер го дадова името и најзва тешка болка, тешка мака, страданија, унижување, но ние сме Христови војници и Христовите војници ќе се борат да си зачуваат името на нашата македонска црква. Затоа ве молам, кој може, кој сака слободно, без да се думите, земете, подпишете си ја. Ве молам, мои браќи и сестри, не ве терам, нити пак ви наредувам да ја подпишете декларацијата, но едно ќе ви речам. Вашиот подпис ќе биде само еден дел од аманетот што ни го оставиле нашите херои, борци, војводи, комити, партизани, но и нашите кралеви и цареви. За да го браниме, се разбира, нашето македонско име, нашата древна и света македонска татковина, што не случајно познатиот академик Блаже Коневски рекол: големо е името Македонија. Големината на ова именка, што се вика Македонија, зависи токму од нас македонците, за да и ние бидеме големи, но многу повеќе вистински македонци кои ќе го браниме македонското име. Attention to all passengers. The flight number 69 from Melbourne, Australia has just arrived. Welcome to Macedonia. Светот го минав, сегде животот ме однесе, новогради ми стои, една мисла дома врати се. Каде сум роден, кај припаѓам, нема да заборавам. Само едно сонце, душа грее, една песна срце милува. Само овде лице ми се смее да е вечна Македонија. Само едно сонце, душа грее, една песна срце милува. Само овде лице ми се смее да е вечна Македонија. И ете, полека се наближуваат и последните 3,5 минути до крајот на нашата вечерашна емисија. Благодарики што бевте и вечерва со нас. Од се срце ви посакувам пријатна седмица, но со желба да ни слушате идната недела од 6 часот навечер на 101.3 FM, која повторно ќе бидеме во вашите домови, а вие кои имате пристап на YouTube, отворете секој петок под The Voice of Macedonia. Вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ. Мало царство не би го дал, каде сум роден, кај припаѓам, нема да заборавам. Само едно сонце, душа грее, една песна срце милува. Само овде лице ми се смее да е вечна Македонија.